Почитувани, добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Неформална средба во локалната самоуправа на Кочани има досегашниот градоначалник Димитровски и новоизбраниот Илиев. На средбата стана збор за актуелните состојби во општината, а присуствуваа и раководителите на сектори и на оделенија. Пред да ја предаде функцијата, досегашниот градоначалник на Кочани Ратко Димитровски оствари неформална средба со новиот градоначалник Николчо Илиев. Во кабинетот на првиот човек на општината, Димитровски и Илиев разговараа за актуелните состојби на локално ниво. Во присуство на медиумите, на новиот градоначалник Илиев му беа представени раководителите на одделенија и сектори, со чија соработка Димитровски ја раководеше општината во изминатите 2 мандати. На средбата, Илиев истакна дека почитува тимска работа, соработка, разговарање и договарање. Пред сите нас има еден нов предизвик и многу ангажмани и многу работа, да дел од овие проблеми кои ги видовме, пробаме заеднички да ги разрешиме во овој мандат од 4 години колку трае. Значи да пробаме што е можно поголем дел од проблемите со кои се соочуваат нашите сограѓани да ги разрешаваме. Вие подобро знаете од мене дека е тешко и невозможно ние на сите да ги решиме проблемите, меѓутоа тука сме да пробаме се што можеме максимум да направиме. Мојата поддршка ќе ја имате сите. Искрено ја очекувам и вашата поддршка, не гледам причина некоја заради тоа што ние сме тука сите за една цел да направиме нешто што е можно подобро. В среда на 25 октомври во 10 часот во салата на Советот на општина Кочани, општинската изборна комисија ќе ги врачи уверенијата на новиот градоначалник и на членовите на Советот на општината за мандатот во наредните 4 години. Пред вториот круг на локалните избори, коалицијата предводена од СДСМ одржа митинг во Виница, каде пред граѓаните зборуваа кандидатот за градоначалник Ивица Димитров и председателот на партијата Зоран Заев. При тоа беше побарана поддршка од гласачите за избор на Димитров за прв човек на општината. Коалицијата што ја предводи СДСМ организираше уште еден митинг во Виница пред одржувањето на вториот круг на локалните избори, на кои треба да се избере новиот градоначалник. На собирот, што се одржа на просторот на градскиот пазар, пред голем број партиски членови, симпатизери и граѓани, кандидатот за градоначалник Ивица Димитров уште еднаш ја побара поддршката за да се потврди неговото водство од првиот круг, при што представи дел од проектите во предизборната програма. Чест и гордост е да се борам за мојот град, за Виница. Во Виница сум роден, во Виница израснав, во Виница живеам, по Виница го добив моето име. Виница е се што имам, драги мои пријатели и сограѓани. Заедно со централната власт во следните 4 години ќе ги реализираме сите клучни капитални проекти кои се во интерес на граѓаните. Да обезбедиме дополнителна количество вода за потребите на граѓаните во сите населени места и изградба на канализација со пречистителни станици. Ќе ги одржуваме сите локални полски патишта во градот Виница и во поголемите села. Целосно ќе ги урбанизираме сите населени места во општина Виница, се со цел граѓаните да добијат одобренија за градба на објектите кои што ги имаат. Инфраструктурата целосно ќе биде подобрена со асфалтирање и поплучување на сите улици во Виница и населените места. Ќе обезбедиме нови паркинг места, изградба на кружен тек на влезот на булеварот Маршал Тито. Регионалниот пат од Пегланска река до село Бигла целосно ќе го реализираме. Новата локална власт во сите населени места ќе го подобри уличното осветлување. Поддршка за Димитров како нов градоначалник на Виница од митингот побара и председателот на СДСМ Зоран Заев. Успеха да донесов одлука на вашите предлози да застанам за овој човек. Јас знам дека е интелигентен, паметен, дека си ја сака од дното на душата Виница и дека посакува чест и одговорност да им служи подеднакво на сите граѓани на Виница. Јас сум убеден во тоа. Ивица, да знаеш, ќе фокусираме капитални проекти овде во Виница. Со честно работење ќе алоцираме
сериозни милиони евра за подршка на младите. Но животот не е само работа со достоинствена плата за младите и за другите невработени. Животот е и добри улици. Животот е и здрава вода за пиење и во градот и во сите населени места во Виница. Животот е и театарски представи и музички концерти. Животот е и спортски надпревари. Животот е и спортување, но и навивање. Животот е и уличната светилка. Животот е и детските градинки. Животот е и модерни училишта, современа настава. Затоа, почитувани граѓани, ајде ги засукаме ракавите и да одржиме лекција на нашиот политички противник, но и на цела Европа. Да покажеме дека може да има стандард на живот и во Виница, и во цела Македонија. Заев нагласи дека проектите во програмата за 4-годишниот мандат на Ивица Димитров како нов градоначалник на Виница ќе овозможат подобар развој и живот за сите граѓани на општината. Поради тоа ги повика гласачите в недела да гласаат за него и да му ја дадат довербата да ја предводи новата локална власт. Граѓаните на Кочани ќе плаќаат највисоки сметки за комунални услуги ако регулаторната комисија за енергетика го прифати известувањето што го доставило комуналното јавно предпријатие Водовод. Според калкулациите, цената на водата за пиење и новата давачка за прочистување на отпадните води до 2020 година ќе ги зголемат сметките за двојно. Над 61 денар до 2020 година ќе треба да плаќаат граѓаните на Кочани за потрошен метар кубен вода за пиење. Тоа е сумата што ја пресметале во комуналното предпријатие Водовод и веќе ја доставиле до Државната регулаторна комисија за енергетика, која според новите законски прописи ја определува цената на водата во сите општини. Според калкулациите во Кочанското јавно предпријатие, поскапувањето на водата ќе се прави сукцесивно во наредните 2 години, односно од 55,5 денари до година ќе стигне до определениот износ во 2020-та. Во споредба со другите градови во државата, жителите на Кочани ќе плаќаат најскапа вода за пиење. Цената е двојно повисока од онаа во Скопје, каде метар кубен треба да достигне 23,98 денари. Во Охрид, на пример, цената треба да биде 12,48 денари, што е меѓу најниските. Во Тетово 19,03 денари, во Битола 35,29, а во Струмица 45 денари за метар кубен вода. На една од седниците на Советот, директорот на Кочански водовод, високата цена ја оправдуваше со трошоците за струја што се користи за препумпување. До денес цената на електрична енергија е порасната за околу 54,7% или со намалувањето порастот изнесува во нето износ од 52%. Водата во Кочани, знаеме, се препумпува 2 пати, се транспортира на оддалеченост од 5 км и се совладува висока разлика од 290 до 450 каде што е локацијата на фабриката за вода. Граѓаните реагираат и на досегашната цена на водата за пиење, тврдејќи дека плаќаат највисоки комунални сметки во државата. Па во Кочани најскапа и до сега беше. До сега беше најскапа во Кочани, не ли знаеш? Са канализацијата е скапна, и водата ако скапна, добро е, нема проблем. И плюс канализација, плюс ѓубрање, тоа, ово, 1500 динара. И ладо за вода, 2500 динара само од пензијата за тоа треба да дадам. Ја имам помпа и повеќе ја користам помпата него водовода. Освен највисоката цена на водата за пиење, граѓаните на Кочани до 2020 година ќе треба да плаќаат и по околу 20 денари за метар кубен отпадна вода. Дополнително, освен за ѓубрарината, од 2019 ќе се воведе и давачка за прочистување на отпадните води, што ќе чини околу 34 денари за метар кубен. Тоа значи дека во однос на досегашниот износ, сметките би се зголемиле за двојно повеќе. Од регулаторната комисија за енергетика пак велат дека заинтересираните правни и физички лица своите мислења и предлози во врска со објавеното барање на комуналните предпријатија можат да ги достават по електронска или обична пошта најдоцна до средината на оваа недела. Сепак прашање е дали тоа ќе има влијание врз крајните цени на водата за пиење.
За време на викендов во Окочани се одржа 20-та јубилејна манифестација Денови на медот. Излагачи беа 13 пчелари од цела Македонија, кои што на своите штандови нудеа квалитетен мед и пчелни производи. На сајмот на мед во Окочани присуствуваше и министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски. 20 годишен јубилеј на одржување на манифестацијата Денови на медот во Окочани и 40 години постоење на пчеларското здружение Матица се одбележа во саботата со одржување на сајмот на мед и пчелни производи. И покрај тоа што оваа година беше најлоша за пчеларството досега во однос на приносите на мед, сепак имаше десетина излагачи на мед од разни градови од државата кои што на своите штандови нудеа мед и пчелни производи и тројца пчелари кои што продаваа пчеларска опрема за оние кои што сакаат да купат и да пчеларат во иднина. На отворањето на сајмот годинава присуствуваше и министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, кој што рече дека меѓу првите одлуки што ги направи министерството беле субвенциите за пчеларите, односно исплатиле над 2 милиони евра во ист ден субвенции за пчелни семејства, а работат и на спроведување на нелојалната конкуренција која создава дополнителни проблеми на пчеларите. Свесни сме дека оваа година од аспект на временските прилики беше исклучително лоша за целиот земјоделски сектор, вклучително и за пчеларството, кој што претрпе големи штети поради екстремно ниските температури и поради сушата. Како ресорно министерство сме во постојан контакт со пчеларските здруженија и со Сојузот со цел да изнајдеме соодветни мерки за решавање на проблемите, кои што ќе бидат од корист на сите. Манифестацијата за отворена ја прогласи градоначалникот на општина Окочани Николчо Илиев. Ова е одлична прилика нашите сограѓани да се запознаат со квалитетните производи од медот и медните производи. Черното здружение Матица ова година одбележува 40 години од формирањето. Тие се познати како добри организатори на вакви манифестации, продажни манифестации на медот. Истото го очекувам и од оваа манифестација. Оваа година не беше многу поволна или не беше воопшто поволна за пчеларите. Меѓутоа, ние тука не можеме да влијаеме. Има места каде што можеме да влијаеме. Затоа ги повикувам пчеларските здруженија на соработка со општина Окочани. Да разговараме и да лобираме кај националните институции за заштита на македонскиот мед. Така ќе допринесеме за подобар просперитет на македонскиот мед. Присутните пчелари и граѓани ги поздрави председателот на пчеларското здружение Матица Благој Митев, како и председателот на Сојузот на пчеларски здруженија на Македонија Менде Трајковски. Пчеларското друштво Матица од Кочани, кој е едно од првите пчеларски во Република Македонија, го прославува јубилејот 40 години од своето постоење. Со пчеларското друштво Матица може да се пофали дека има значаен придонес во развитокот на оваа мала земјоделска гранка во Република Македонија, која, иако е мала, таа сепак е многу значајна. Пчеларството во Македонија има традиција. Денес Кочани може да се пофали со искусни, современи пчелари кои ги следат на новите светски пчеларски искуства, а со тоа придонесуваат во зголемувањето на производството на македонскиот мед. Потрошувачката на медот и останалите пчелни производи е на многу ниско ниво кај нашите граѓани. Меѓутоа, со ваквите манифестации тој процент се зголеми во голем процент се зголеми, значи оде нагоре и се уште ќе се зголема, мислам дека навиките се менуваат кај граѓаните и многу од пчелните производи веќе стануваат секојдневна навика во секое семејство и тоа е добро. Тоа е добро, нели, да имаме и здрави генерации. Сајмот на мед е одлична можност граѓаните да се запознаат со пчелните производи, а за пчеларите да разменат искуства кои ќе им помогнат во одгледувањето на производството, а кај граѓаните ја подига свеста за поголема употреба на медот и пчелните производи. Со голема свеченост на која присуствуваа скоро сите вработени, компанијата Amfenol Technology Македонија го одбележа 4-тиот роден ден. Тоа беше повод да се направи осврт на она што досега е постигнато, а најдобрите работници за оваа година добија и награди.
Голем број вработени во компанијата Amphenol Technology Македонија се собраа на забавата, организирана по повод 4-тиот роден ден на фирмата и незиниот постојан успех во изминатиот период. Прераснувањето во еден од носечките стопански субјекти во општината и регионот со најголем број работници и напредок во финансиските резултати е повод за заедничко одбележување што се одржава во понеделникот вечерта. Со музика, роденденска торта и краток осврт за досегашните постигнувања, директорот Сашко Наков се заблагодари на сите работници за несебичниот ангажман и нивниот придонес Amphenol да се најде меѓу најдобрите фирми во државата. Веќе после 4 години може да констатирам дека имаме скоро 1300 вработени, големи, да речеме, работни површини по 14.000 квадратни метри, нова зграда од 3000 квадратни метри во изградба, која што треба наредната година да биде пуштена во функција. Сметам дека постигнавме одлични резултати за овие 4 години. Amphenol стана препознатлив бренд во Македонија и официјално во статистиките кои што ги има за 2016 година е пета по индустријската активност во Македонија, така да мислам да тоа е еден резултат кој што заслужува внимание. Јас сум горд на тоа и сум горд и благодарен на моите вработени, на мојот тим кој што цело време стоја зад мене и цело време напорно работе за да стигнеме до овде каде што сме. Според Наков, постигнатото досега е само половина од она што е планирано да се реализира како целина. Со досегашниот начин на работа и залагање на сите, тој очекува успешно завршување на престојните проекти, посебно во наредните 3 години. Во наредниот период не очекува нови проекти, нови згради, нови линии, нови вработени. Планот е ова година да завршиме со 600 нови вработени и наредната година некаде да видиме при крајот околу 1800 вработени и потоа одиме понатаму за 2019 и 2020. Мислам дека за сите вработени се да се свртуваме кон тоа се поголема грижа да покажеме. Нудиме многу обуки, многу усовршување во странство, комуникација со врвни фирми од автомобилската и од другата индустрија. Мислам дека Amphenol е една компанија каде што младите и тие кои што имаат доволно искуство, не само најмладите, може да се остварат себе си и ние секако тоа ќе можеме да им се не заблагодариме, него да нема да им останеме должни со тоа што и условите за работа ќе подобруваме перманентно секоја година. Дел од вработените во Amphenol кои беа прогласени за најдобри и добија награди, рекоа дека се задоволни што придонеле за заедничкиот успех на компанијата. Јас сум Ивана Наумова, тим лидер во производната единица Филек. На оваа забава сум прогласена за најдобар надворешен работник во компанијата. Голема благодарност за директорот Сашко Наков кој ни овозможи оваа забава. Пред се благодарност за целото постигнување кое го достигнавме во оваа фирма, за сите идеи и предлози кои се прифатени од негова страна. Јас сум Ивана Стојанова Симеонова, вработена сум во Amphenol Technology веќе 3 години. Работам во секторот логистика во производна единица антени. Чест и задоволство ми е да сум дел од овој тим. Голема благодарност упатувам до менаџерскиот тим на производната единица, до директорот. Оваа награда е само дополнителна мотивација да се заложуваме, да го работиме се оно што е потребно, за да ги достигнеме најдобрите резултати за Amphenol. Јас сум Анета Гаврилова Стаменкова, вработена во Amphenol Technology Македонија 3 години. Вработена сум како инженер за квалитет во производна единица КА Електроник. Amphenol прерасна во една голема фирма во која што може да се напредува како по младите, така и по старите. Достигнавме големи резултати врз основа на нашиот труд и макотрпна работа. Роденденската забава на Amphenol е потврда дека компанијата се грижи за своите вработени, а најдобрите добија ваучери за туристички патувања, за, како што беше речено, да им остане во сеќавање нивниот придонес за заедничкиот успех. На крајот од овие вести ќе го емитуваме интегралното обраќање на директорот на Amphenol Technology Македонија Сашко Наков по повод одбележувањето на 4 годишнината од основањето на компанијата. Продолжуваме понатаму со останатите содржини во вестите. Изложба на цртежи и објекти "Омаш за тебе" на Валентина Илиевска беше отворена во Кочани. На изложбата се поместени 28 дела мали цртежи кои се поставени на 7 постаменти.
Истата ќе биде достапна за граѓаните во наредните 15 дена. Во изложбениот салон на Центарот за култура Бели Могри во Кочани беше отворена изложба на цртежи и објекти со наслов Омаш за тебе од авторката Валентина Илиевска. Ова е второ нејзино представување со самостојна изложба. Делова се 28 мали цртежи минијатури, всушност се објект цртежи, поставени се на 7 постамента. Ова е пандан на изложбава од претходната која беше реализирана во, мислам дека беше април месец во НЛБ банка во Скопје. Исто така беа минијатури, но меѓутоа беа поставени на 7 постаменти, како што е случајот тука, но тие беа акрил на платно, а вие се значи цртежи. Валентина Илиевска е родена во Скопје 1987 година. Завршила средно образование во училиштето Лазар Личиновски во Скопје. Дипломирала на факултетот за ликовни уметности во Скопје, одел графика и графички техники во класата на професор Мирко Војисик, со насока конзервација и реставрација кај професор Невенка Величковска и професор Момчило Трајковски. Магистрирала на постдипломски студии на оделот конзервација и реставрација на дзидно сликарство на факултетот за ликовни уметности во Скопје, во класата на професор магистер Благоја Кузмановски. Учествува на многобројни самостојни меѓународни групни изложби и ликовни колонии во периодот од 2009 до 2017 година. Изложбата во Кочанскиот центар за култура ќе биде достапна за граѓаните во наредните 2 недели. Започна одбележувањето на месецот на книгата во Кочани. Роднокрајни автори читаа своји литературни творби пред децата од детската градинка Павлина Велјанова. Со литературни читања пред најмалите, децата од детската градинка Павлина Велјанова започна одбележувањето на месецот на книгата во Кочани. Активноста е во организација на библиотеката Искра и литературниот клуб Копнеш. Еве сега сме во детската градинка Павлина Велјанова, клон 4. Презентираме дел од нашата поезија. Исто така ќе продолжиме во текот на оваа и наредната недела со посета, ќе ги посетиме значи сите основни и средни училишта во општината, исто така основното училиште во општина Чешина во Блешево, во општината Зрновци и така натаму. Ова го правиме со цел да го промовираме тоа дека книгата е најдобар пријател на човекот. Исто така, ние како литературен клуб Копнеш да го презентираме тоа што ние го работиме и што го и твориме. Исто така и да поканеме или привлечиме, би рекол, нови членови, нови млади членови. Пред децата своји литературни творби читаа роднокрајни автори, членови на литературниот клуб Копнеш, а по повод месецот на книгата кој што се одбележува од 15 октомври до 15 ноември, библиотеката Искра ќе реализира неколку значајни активности кои имаат за цел популаризација на книгата, како и книгата да биде достапна до идните читатели од различни возрасти. За таа цел во тек е запишувањето на првооделенчињата во библиотеката, со што сите правачиња бесплатно ќе бидат запишани како редовни членови на библиотеката. Оваа активност е согласно годишната програма за работа на библиотеката, која се вклучува во одбележувањето на месецот на книгата. Кочанската библиотека во рамките на месецот на книгата ќе го реализира и традиционалниот саем на книгата, кој 10 дена ќе биде отворен во просториите на библиотеката, а излагачи се очекува да бидат 10 издавачки куќи од Македонија. Следува информацијата од спортот. Викендов се одиграа надпреварите во првенството во втората Лига Исток, во кое Осогово загуби со 5:0 од Брегалница на гостувањето во Штип. Во првото коло на втората футсал лига, екипите на Унипап и Торпедо победија на домашен терен и ги освоија првите бодови. Ниту деветото коло во првенството на втората фудбалска лига Исток на екипата на Осогово не и донесе промена во серијата порази и на домашен терен и на гостувањата. Петтиот неуспех во низа, жолто-сините го доживеа во Штип на надпреварот со Брегалница, од каде се вратија со 5 примени, а ниту еден постигнат гол.
Дека гостите од Кочани нема што да бараат на овој надпревар, се виде уште во 7-та минута, кога домашниот фудбалер Темелков со прекрасен гол ја најави високата победа на својот тим. Во 24-та минута Здравков го зголеми водството, а пред крајот на првото полувреме Мишев го постигна третиот гол за Штипјани, пошто се отиде на пауза. Во вториот дел од надпреварот се покажа дека Брегалница е далеку подобро физички подготвена од својот противник, па продолжи со нападите кон голот на Данев. Таквата игра им донесе нова радост во 54-та минута, кога Здравков го постигне својот втор гол на надпреварот, а конечниот резултат од 5:0 го постави Наумов со голот во 68-та минута. Со оглед што досегашниот лидер Беласица загуби на гостувањето во Гевгелија против Кожув, со освоените 21 бод, Штипска Брегалница се искачи на врвот на табелата. Осогово останува со досегашните 7 бода и се позиционира на 7-то место, пред Победа и Каменица Саса, бидејќи на овие две екипи им се избришани по 3 бода што ги освоија против тимот на Хоризонт Турново, кој се откажа од лигата. Во следното коло започнува вториот циклус средби во есенскиот дел, во кој според распоредот Осогово ќе гостува во Гевгелија против четвртопласираниот Кожув. Викендов започна и правенството во втората футсал лига на Македонија, во која сезона во Кочани се надпреваруваат два клуба, досегашниот Унипап и новоформираниот Торпедо. Во првото коло и двата тима играа на домашен терен против две кумановски екипи и забележаа победи. Најпрвим Унипап го пречека тимот на Биџо и го совлада со 5:2. Иако победата не доаѓаше во прашање, сепак домашните играчи по водството од 4:0 во првото полувреме, во продолжението малце подзастанаа, па им дозволија на гостите од Куманово да постигнат 2 гола и да го намалат резултатот. Сепак на крајот домашните ги средија своите редови и заслужено го прославија освојувањето на бодовите. Нова Илијата во лигата, клубот за мал фудбал Торпедо, резултатски беше уште поубедлив на надпреварот со Илирет од Куманово, клуб кој минатата сезона беше прволигаш. Кочанските млади фудбалери славеа победа од 7:2, со што ги потврдија најавите дека нема да одиграат епизодна улога, туку ќе се одржуваат во горниот дел на табелата. Тоа го потврдија уште во првото полувреме, во кое поведоа со 4:0, а во вториот дел водството го зголемија на 6:0. Помалиот кикс во кој прими 2 гола, на крајот Торпедо средбата ја заврши во своја корист и ја прослави првата дебитантска победа. И како што најавивме, во продолжение следува интегралното обраќање на директорот на Amphenol Technology Македонија, Сашко Наков, по повод одбележувањето на 4 годишнината од основањето на компанијата. Да го проследиме. Најпрво да ви се заблагодарам за присуството оваа вечер, со тоа што ја направите овој настан уште поубав. Ви сакал да направам еден краток осврт, но најпрво се заблагодарам на тимот кој што работеше на организација на овој настан, предводени од Љубица, Десанка и целата екипа. Ке ни дозволите и да погрешиме, затоа што е прв пат ваков голем настан да организираме. Сигурно дека наредниот 5-ти јубилеен ќе биде уште подобар. Би направил краток осврт за Amphenol Technology Македонија. Би почнал пред 4 години и нешто повеќе, значи почетоците се од јули првите подготовки за подготовка на зградата, фирмата е регистрирана во септември, за да конечно првите линии почнат да произведуваат редовно производство во октомври 2013. Тоа значи дека пред нешто повеќе од 4 години и тоа е причината да прославиме 4 години постоење на Amphenol Technology Македонија. Ќе ми дозволите и мене да имам треба, затоа што пред толку многу луѓе не сум разговаруваш. Потоа следи подем и раст на Amphenol и годините низ тоа секоја година зголемување, 277, па 600, па така да сега моментално сме околу преку 1250 вработени на површина од 14.000 квадратни метри и нова зграда која што треба наредната година 3000 метри квадратни да биде готова. Така да Amphenol денес е сериозна компанија, можам да со гордост потврдам и сигурно и во Капитал ги погледавте сите и извештаи за 2016-та, пета најголема компанија во Македонија од компанијата кои се занимаваат со индустријско производство.
така да мислам дека тоа е резултат на кој што треба сите вие вработени на Амфено да бидете горди и за кој што на сите вас ви благодарам. Тоа што следи во наредниот период е нови погони, нови проекти, нови вработени и нови можности за напредување и сигурно дека благодарноста која што до сега ја имаме и изразуваме ќе биде уште поизразена према нашите вработени во наредниот период. Тоа значи дека зголемување, подобри услови на работење, подобри примања, поголеми плати од секоја наредна година уште и уште. Така да мислам дека сите крајна моја лична цел е секој вработен во Амфено да биде горд што е дел од тимот на Амфено Технолоджи Македонија. Почитувани, вестите на Канал 8 завршија. Следете на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.